секогаш била предодредена за успех. Уште пред да се роди, веројатно склучила сојуз со неколку од познатите музи. Веројатно со она на уметноста, Дунја, која што има волшебни усни и прекрасна коса. Тука е Рато, тука е Калиопе, тука е Ефтерби, божицата на музиката, и мислам дека како сите дарења да се истуриле толку врз младата уметница, која што во моментот ќе откриат нашите колеги камермани, станува збор за Илина Митреска. Добре ни дојде, Илина, ни го разубаве студиото, ни внесе една толку убава светлина, посакам убава да се чувствуваш. Много ви благодарам за зборовите, за поканата, пресрекна сум што ме поканивте. А јас сум пресрекна што ќе отвориме една прекрасна приказна за тебе, бидејќи некако се во последно време бараме некои модели на млади личности за кои што треба да бидат пример на останатите. А за неколку дена ќе заменеш во Италија и јас се надевам дека Италија ќе ги отвори своите порти, земјата на уметноста, и за некое време ќе слушнеме убави вести, најмногу заради твојата кариера, а јас од срце ти посакувам таа да биде светска кариера. Фала ви бескрајно. Чест ми е што сум тука вечерва, жената која што најмногу ја обожувам на телевизиските екрани, седи пред мене, ја има прекрасната енергија, прекрасната харизма што сите гледаат. Фала ви за убавите зборови. Да, ете, одам во лулката на операта, одам со полна пареа, со желба за успех и се надевам на најдобро. Да им објасниме малку на гледачите, станува збор за два престижни универзитети. Едниот дури го споредуваат и со оној на Чековски. Каде заминуваш? Во исто време примена на два престижни универзитети. Да. Честа, среќа е, голема среќа. Особено кога станува збор за факултети кои што, ето, од помалечка сум си ги гледала, сум ги идеализирала, сум фантазирала, моите идоли завршиле таму. И кога некоја тие институции ќе ти каже дека ти припаѓаш под овој облак, ти припаѓаш тука, веќе се осеќаш како дел од светот кој што си го идеализирала, дел од светот кој што си го обожавала. Јас ќе заминувам или во Рим, или во Трст, станува збор за конзерваториум од во Рим Санта Чечилија, каде што завршиле моите, вистина, моите идоли, кои што ме направија тоа што сум денеска, од најголемиот сопрано Ана Мофо до Чечилија Бартоли, Суми Джо, Мариела Девија, оние представничките на старата вокална техника, на она вистинската традиционална опера, конзерваториумот во Трст, кој што исто така станува збор за институции кои што се стари 130, 150 години, професори кои што се добитници на Греми награди, вистинско место за најчисто крвна уметност, како да ви кажам. И сега ти ќе видиш дел од нив. Да. Знаеш, малко се зачудив кога ми рече дека за таму треба да бидеш поканета, да добиеш покана. Како одеше почетокот на приказната? Па, италијаните се такви какви што се и уште го држат стандардот кога станува збор за уметноста. Затоа и ете кој ќе се спомне операто, прво ни текна на Павароти, нормално. Кој ќе се спомне филмската музика, кој? Енио Морриконе. И уште го држа тој стандард и не ги обвинувам, нормално. И јас за да аплицирам на тие факултети, прво требаше да бидам поканета, за да, иако како музичари со многу, многу поминуваме, приемен испит по стручни предмети, приемен испит по ова, приемен испит по тоа, станува збор за еден макотрпен процес, ама ете, требаше да бидам поканета за да се обидам. Буквално. И на едниот конзерваториум, и на другиот, можам да кажам дека си привилегирана. Од колкумина влезе во топ најдобри? Па, во конзерваториумот во Трст, од целиот свет примаат само 4. Тоа е јас, еден прекрасен тенор од Хрватска, една русинка, една италијанка и толку. Од целиот свет тие сме имале среќата. Во Санта Чечилија од 80, од, простете, не знам колку е, најверојатно стотици, може и 200. На листата бевме 20-30 на луѓе. Јас бевме ги прворангираните. Пресрекна сум за тоа, пресрекна сум, како да ви кажам. Тоа Кинецот беше прв, по него си ти. Да, имаше еден тенор од Кина со 25 бода, ако не се жалам, ако не се лажам, извинете, 25,8. Јас имав негде 23 запирка нешто. Не е битно, сакам да кажам, ставена бев во листата на оние кои што работеле со нив, ставена бев во првата листа, иако ете, јас може би не ги познав професорите од факултетот, немав никаква допирна точка. Луѓе работат, посетуваат часови. Јас.
Знаеш, твојата приказна по се е многу интересно. Предпоставувам еден ден ќе си напишеш книга за се ова што се случувало во твојата рана младост и сега, со искуството кое ќе го стекнеш во Италија и понатаму на светските сцени, сигурна сум, не предпоставувам, току сигурна сум. Но би сакала малку да те вратам во детските денови, во моментите кога уште како мала застануваше пред огледало и себе си се гледаше само како уметница. Тогаш не знаеше дека може би треба да има некое признаење, некое ниже музичко училиште, току секогаш се велеше да умеам, можам, еден ден ќе застанам на сцената. Овде ќе ги видиме, ќе ги поканам инсертите, да те видиме колку убаво и сладко бебе си била. И да ја споделиме приказната од детството, а ти ќе коментираш некој од фотографијата. Ајде. Че првиот момент... Можам да кажам слободно дека ти беше измолено бебе. И покрај сите работи за кои што не смееше да бидеш дојдена сме заради здравствената состојба на мама, да. Сепак ти уште внатре склучи сојо со незе и рече двете ќе бидеме храбри и ќе ја видиме светлината на денот. Да. И тоа се случи како најубав подарок од Бога. Леле, ке ме расплакате. Ама тоа е вистината. Да. Си дозволувам, бидејќи те знам од дете. Овде си? Овдека сум... Овдека сум во дворот на баба ми. Мислам дека ова е првиот ден во школа. Да, на училиште првача. Ова ми е некој роден ден. Секој роден ден завршував со... И веќе овде, со делот твојата кариера. Во Белград, над преварот Лазар Јовановиќ, зема второ место. Тука сме во Македонската академија на науките и уметностите со мојот пианист Тиле Креджат. Овдека, па, да ви кажам, пред некој настав, некоја гримиорна. Добро, професионални се овие фотографии или тоа е вродено во твојото битие, ете, вака да застануваш како една вистинска дива? Па, дива. Така те доживува, верува и во монтажната единица. Јас да ви кажам, дива сум само на сцената. Инаку секако што ме запознал во живо, вака, на страна од сцената, ќе каже, ти си едно ненормално скромно битие, ти си едно ненормално приземно битие. Јас буквално дива станувам само кога ќе стапнам на сцена. Дури ни на пробите ми каже ли, што е нечеста појава, јас секогаш на сцената на настапот сум подобра колку што сум на пробите. Обично е обратно. Кај мене јас сум ја имала таа среќа и тој лав кој што ја во хороскоп сум лав, ама тој лав најмногу крикнува кога ќе отворам устата некоја е така голема арија која што големо значење има за мене. Не одеше средно ниже музичко училиште. Одеше во Димо Хаџидимов и потоа како беше приемниот испит во средно музичко училиште. Да. Видете, и тука е приказната малку интерес. Да, не многу убаво кажавте. Јас ја имам во себе само желбата. Јас во себе имам само желбата и една визија дека јас треба да бидам на сцена и дека точка, јас верувате многу пати сакав да па сега сакав, не е убаво така да се изразам, ама посакував да ја немав оваа љубов кон уметноста, бидејќи знам како не е едноставно психички делува на вас. Еве, јас секој час кога имам некоја проба, кога знам дека не сум дала се од себе, тоа делува на мене. Јас цел ден потоа ќе бидам со еден така, еден плач во мене, со една... Како да ви кажам, тоа се делува, секоја мала грешка јас ја ставам при срце, што би рекле. И честопати сакав, например, ете, мене ми одат јазиците, англиски ја земав дипломата за професорство, италијанскиот еве го изучувам и рускиот, чеф можеби траше малку повеќе да се фокусирам на рускиот. Се надевав, викам, можеби подобро ќе биде за моето психичко здравје да одиш да, нешто одам да учам нешто кое што можеби нема толку емотивно да делува на мене, на пример да ги изучувам јазиците. Втора љубов ми е режијата. Ете тоа можеби од мајка ми која професор на факултетот за драмски уметности, ете. Јас со филмовите сум секој ден, секој ден. Ама не може. Тргна во средно музичко, така, тргна во средно музичко, приемниот испит. Така, за да се запишеш во средно музичко, има потреба исто така од приемен испит, за разлика од другите нели гимназии, кај што се потребни само документи. Е, сега, јас не знаеш, не бев толку свесна за дека тоа е еден сериозен процес и немав ниже музичко. Немав ниже музичко, не знаев ноти да читам. Тоа е несватливо, некој да се запише на ниже музичко, да изучува опера без да знае ноти да читам. И јас, ама знаев дека нема друга опција за мене. Знаев дека нема друга опција. И отидов се запишав, првото моје полугодие го посветив на фолклорниот оддел, на соката за традиционална музика и игра во балетскиот оддел.
Станува збор за еден прекрасен смер, значи организирани професорите прекрасни, но јас иако го почитувам, тоа не се пронаоѓа в себе си во таа сфера. И така, секој ден ќе отидам до шестиот прат каде што вежбаа соло пејачките, ќе ги слушав што пеат, што вежбаат, кои ари, кои вокализи, што се случува на нивните часови, ќе запишував. Буквално скришум, одев, слушав, запишував и успеав понатака веќе да се спремам и да се преместам во оделот за соло пеење. Инаку, сигурно знаеш, бидејќи умница како тебе, тоа го знае. Уметност е единствена привилегија каде што талентот може да надомести се. За се друго е потребно многу-многу учење, меѓутоа уметноста дозволува талентот понекогаш да ги претрка и оние кои што напорно учат. И тоа тебе ти се случи. Да. Долго време ги следеше оние кои што пред тебе има добра музичка кондиција и добра музичка километража и потоа одеднаш почнаа да доаѓаат твоите награди, твоите признанија и твоите забележувања на сцена. Да, да. Затоа беше свесна дека еден ден ќе дојде тој момент. Бев свесна, не знаев кога. Бев свесна и важното е што работев на тоа. Едноставно знаев дека, јас си бев свесна во себе си дека колку и да биде ова тешко, колку и да паѓам, јас немам друг избор, јас пак ќе станам, пак ќе се бавам со, морам да продолжам, веќе кога сте навлезени во тоа, веќе кога ви станува цел свет музиката, немате избор и да сакате. Мора да споменеме и дело твоите професори, дело твоите ментори, да. За кои што се заслужни, со кои што работеше долго време. Не им се заблагодариме, може би, за тоа што ти обезбедија заедно со твојот талент и напорното учење со извежбувањето на техниката, една сигурна карта за Италија. Да, да. Пред се треба да се заблагодарам на професор Гонца Богоромова Краповски, која што ме зема во незината класа во Средното музичко училиште. Ми кажа што всушност, ми покажа, ми демонстрираше што всушност значи припрема на една оперска пејачка. Значи, од секаков аспект, од секаков аспект, ете не само испитната програма да ја спремиме, од секаков аспект ми демонстрира што подразбира напорна работа. Еве, ја поздравувам и се заблагодарувам јавно, јас секојаш онаки биде еден од моите херои. Понатака професорката Славица Петровска-Галик, која што е првенка на македонската опера и балет, една жена која што секој кој што е љубител на највозвишената уметност ја познава, а ако што ја познавате во живот, тоа станува збор за, ако смеам да кажам, душа од човек. Душа од човек. Мајка е со секој студент, дива е на сцената. Понатака Ѓорги Цуцковски, првенецот исто тенорот на македонската опера и балет, кој што е крајно искрен, директен човек, ќе ви каже тоа што треба да го слушнете и ништо повеќе од тоа. Тоа што треба да го слушнете и ништо повеќе. На него сум му исто така вечно благодарна. Бев дел од Академијата на Агна Игор Друловски, тоа е голема чест, при тоа што ете, сите знаеме за каков човек станува збор, кој ќе се каже Ана Друловски, Игор Друловски, големи гласови. Тоа беше искуство исто така. За Ана Друловски, мора ти да кажеш, еве, стручен аспект. Јас како гледач и како некој по кој што постојано и се водушевувам, кога како мали сме велеле, аха, ова е тоа високо цема, некој од познавачите на музичката уметност вели, Ана е една од редките во светот која што оди уште 5 тона погоре. Честопати се случува ако во некоја арија се слуша флейта, да не можете да го препознаете гласот, кога е флейтата, кога така е Ана. Токму така, тоа е тоа. И тогаш е убаво кога учиш на такви луѓе. Да, тоа е вистинското. Значи тоа што сегна на факултетите или било каде, гласот ќе го најдете под листата на инструменти. Никогаш нема да видите посебен смер на вокална уметност. Секогаш гласот е под листата на инструментите. Гласот е всушност ништо повеќе освен инструмент. Најубавиот според мене, најубавиот жив инструмент, најкралскиот. Ама знаеш колку убаво тоа го кажа, најкралскиот инструмент. И кога ќе се појавиш на сцената со целиот твој физикус, со целиот твој хабитус, со енергијата и харизмата и светлината, сончевината која што ја носиш во себе, со младоста која носиш во себе, ти блеснуваш како вистинска дива, како вистинска звезда. Тука ја гледам твојата трансформација. Од едно девојче која што уште го чувствувам детето во тебе, кога ќе застанеш на сцена, ти предизвикуваш бура од емоции и солси. Сакаш сега да го повикаме делот, направив јас околу 2 минутки, да. Само делот твоите настапи, бидејќи се премногу, за да го доближиме твојот глас како инструмент до гледачите, а потоа ќе го продолжиме разговорот. Може, секако.
уште еден громогласен аплаус овде од студиото ти го дадам, ама верувај преку зборови ќе ти кажам, кога се намолнува кожата, тогаш знаеш што предизвикуваш кај луѓето. На 17 или 18 години од кога ги гледаме овие снимки, прилично зрел глас. Тоа ти го кажуваат и твоите професори, публиката? Да, па некои се на 17, некои се на 18. Македонска филхармонија имаше по пијано центарот за време на Скопско лето. Концертот во Софија, во Бугарија, под диригентската палка на маестро Христо Христов, кој што е еден голем диригент, а воедно и внукот на Гоце Делчев. Да, видете, зрел глас. Ми имаат, кажан, еве, сите мои професорки, дека имам богат, ние обично користиме зборот богата боја на глас. Ама, верувајте, не е само тоа. Техниката е нешто кое што не престанува да се учи. Не престанува. Иете, тоа е нешто кое што јас допрва треба да го вежбам, допрва треба. Но таа леснотија јас која што имам денеска е токму благодарение на вежбањето. Значи, тоа е јас што ги имам тие висини, тоа е што имам таа флексибилност, таа боја на гласот. Тоа може би е до негде дарба од Бога. Ама сето друго, за да можам да го покажам така лесно, да стојам и да го правам тоа на моите две нозе, тоа е се многу, многу долга работа. Добро ли е? Многу драмски делови видов, многу експресија во твоето лице, па дури во твоите нозе на Севилскиот Бирбер, едно време ги тргна чевлите под петиците високите. Може би тоа е дел на сцената на режисерот, меѓутоа во едно време почувствува дека тоа треба така да го направиш, да се ослободиш и да бидеш слободна? Да, значи, еве, јас не сум работела, не сум имала како млад оперски пејач, не сум имала се уште улога оперска, но и затоа мислам дека секогаш треба да си ја режираме сцената сами себе, си уметниците. Според мене, еве не 50-50, но голем број, голем процент од настапот е сушност и глумата. Токму затоа се заљубуваме во Монсерат Кабелје, во Лучано Павароти, во Ана Моф, во Марија Калас. Токму заради тоа, заради тоа што плачот ќе го слушнеме преку гласот. Смејата ќе го слушнеме преку... Сето тоа ќе оди преку гласот. Не можеме да ја оставиме глумата на страна и гласот. Сето тоа треба да биде заеднички, сето тоа треба да биде слеадно едно во друго. И ето, затоа јас се трудам дури некојаш да додадам нешто кое комплетно мое, кое што, ето, може би не сум го видела на други места. Го знам текстот, го знам либретото, го знам улогата, ја препознам, ја впивам некако и така се случуваат некои моменти. Сосем на крајот на разговорот би сакала да те прашам, бидејќи во дело твоите одговори рече, би сакала некогаш мојот докторат или пак може би некогаш твојот повик паралелен, како што и твојата мајка паралелно работи, повеќе работи, да бидеш може би оперски режисер. Некогаш во животот не те предизвика професијата на твојот татко, познатиот археолог Драги Митревски, или пак, не знам, може би професијата на твојата мајка, другарка, пријателка, еден раскошен талент, карактер, личност со која што сум работела, со која што сум другарувала, Валентина Божиновска? Видете, аз на негде сум ја земала професијата на мајка ми заради тоа што глумата е необходна во театарот, во оперите, необходна е просто особено во денешно време каде што камерите во Метрополитен опера прати ден филм од секоја изведба. И мислам дека доволно сум примила од мајка ми, дури доста. Е сега татко ми. Секогаш ме фасцинирало тоа што го прави татко. Ме фасцинира како он може да помине цел викенд покрај лаптопот, пишува, пишува. Една книга, втора книга, пишува и пишува. Мене тоа ме фасцинира, на вистина. Но мислам дека ако јас не можам, како да ви кажам, сета таа експресија што ја имам, сета таа емоција што имам, да не ја искажам на една сцена, да не ја покажам пред луѓето, да не... Мислам дека имам потреба тоа да бидам на сцена. Мислам дека имам потреба јас да креирам мал, да бидам со уметноста. Секогаш ме интересирала и историјата и филозофијата. Моето катче полно со книги секогаш и тоа е моите родители, тоа е од мене лична љубов која што имам. Ама не би можела да се бавам со археологијата. Не зри тоа што едноставно не би можела. Имам потреба од сцена. Сцената нека биде отворена, светот Елена нека биде твој. Ти посакувам среќен пат во Италија. И те замолувам, бидејќи си благословена, бидејќи си дарувана со најубавите дарења, благословено и твоето семејство кое има таква ќерка. Ти посакувам понекогаш да не пишеш по некоја порака,
И да ни дадеш понекоја слика, понекоја снимка, сика, како оди твоето напредување таму, ти предпоставам дека ова приказна која што овде ние ја запуштавме, ќе трае и ќе трае и ќе биде секогаш збогатена со многу ловорики. Секако, секогаш ќе споделам со сите кои што ги сакам. Не сум јас некој така таинствен човек кој што чува се за себе си. Сакам да споделам со луѓето. Ти благодарам уште еднаш што ја донесе светлината во нашето студио. Нека патува таа светлина секогаш по тебе, нека ти го осветлува патот, а како што почнав предодредена за успех.